Се градат два моста на реката Масалница, кои ќе ги поврзуваат селата Главовица и Цера, односно општините Кочани и Македонска Каменица. Од Одделението за уредување на градежното земјиште во општина Кочани известуваат дека подолгиот мост, чиј што распон е 8 метри, е над реката Масалница, а пократкиот над Суводолица, односно над помал воден тек. Нивната ширина е 2,70 метри. Мостовите се комбинација од армирано бетонска и челична конструкција со крилни ѕидови од двете страни на поголемиот мост во должина од 4 метри. Мостовите ќе имаат заштитна ограда и преодни рампи. На подолгиот е предвиден бетонски праг како заштита од поткопување на столбовите, додаваат од Одделението за уредување на градежно земјиште. За изградба на овие два моста од буџетот на општина Кочани се издвоени 1 милион и 200 илјади денари, а изведувач на работите е фирмата Урбан градба Манолчо од Скопје.